Добро вечер, почитувани слушатели, добро дадовте на уште една наша редовна емисија кој се имитува секој понеделник од 7 часот на ова 24 часот на Македонско радио, гласот на Македонија, Мелбурн, Австралија. Со вас вечерова ќе биде вашиот редовен, речам, посакуван Стефан Паскоски, секако со придружба на собственикот на нашето Македонско радио Ѓорги Темов. Како и секогаш, бидете со нас, слушате внимателно и приклучете се со нас да поддржиме Македонија, кој секој ден потонува од лагите, клевети, кражба, манипулација и продажба на нашата историја, идентитет и народ. Драги му македонци, бидете внимателни, бидете горди, здрави, живи на овај денешен топол ден во Мелбурн. Поздрав голем до слушателите кои не следат преку социјалните мрежи Facebook и YouTube, каде да се наоѓате, ви посакуваме пријатна вечер со нас. А секако дека нашиот телефон во студиото тука 946446262, можете слободно да не контактирате нас, во очекуваме во живо вашиот глас да се слушни. Состојбата со коронавирус, да подсетиме, во Македонија е драстична, голема, се зголемува. Моментално имаме 74.000 потврдени случаи на COVID-19. Имаме 2221 починати. 2221, многу голем број за 1,5 милион жители, што се вика. Во споредба со Викторија, Викторија е 6 милиони народ, тука во Викторија, Мелбурн, а ние имаме само 820. Па сега, Филипче, многу вреден мајстор, таму гледав на интернет кај што ги спрема фрижидерите, таму изле сладолет ќе чува, но тој вика дека ќе чуваат инекцијата за корона. И замислете си сега, главните светски држави немаат вакцина за корона, но Филип ќе најде и сега во фрижидерот сладолет ќе чува. Ние сме тотално страм во Европа, но први сме во Европа за кражба, за корупција и за најкоруптивната влада во Македонија. Но ќе си дојде денот и нив, ќе му заврши, и тогаш кој ќе дојде тој ден, тогаш јас ќе ми се оствари сонот, како и вашиот сон, сите го чекаме тоа. Ќе одиме со нашите колеги од Алфа Телевизија да видиме што нема припремено денес во вестите за денес, па и вчера, па ќе продолжиме понатаму со програмата. Му благодариме на Алфа што со нашата радио се поврза да ни праќа овие најнови актуалности од сите градови во Република Македонија. Да ги проследиме вестите, па ќе продолжиме. Дали по празниците ковид бројките ќе бидат полоши? Апели дека мора нешто да се преземе, за да не се доведеме во ситуација да се држиме за глава од статистиките. Доктор Злате Мехмедович алармира дека необходни се ефективни мерки, по примерот на развиените земји. Во спротивно, не се исклучува можноста од нов силен постпразничен ковид бран. Неколку пати ја имам споменато апликацијата која што беше користена во Кина. Такви слични апликации за движење беа користени и во Сингапур. Сингапур имам значително, драстично намалени бројки на ново заразени. Исто тоа се случува и во Вухан, и во Кина, и во целиот регион на Кина. Така да, ако применевме нешто од тие иновативни методи, сепак ќе останевме на граница помеѓу ограничување на движењето и, од друга страна, слободно движење со помош на точно определување на ризичните групи. Особено загрижува и што се повеќе млади ја губат битката со COVID-19. За само 4 дена, 5 пациенти на возраст од 22 до 40 години починаа како последица од коронавирусот. Основната причина за зголемената смртност кај помладата популација, според доктор Мехмедович, е брзото ширење на вирусот и неговата лесна трансмисија. Доколку во минатото бевме навикнати да гледаме мал број на починати, кој што дневно беше едноцифрен и не можеше да дури да сретнеме некој од помладата генерација како фигурира помеѓу бројката на тие починати, денеска имаме ситуација кога поради зголемениот број на нови инфицирани, на заразени со коронавирусот и COVID-19, имаме изголемен број на оние кои што се помладата возраст, кои што за жал имаат смртен исход. Ниту еден здравствен систем не може да се носи со постојан наплив на пациенти бесконечно, вели доктор Мехмедович. Според него, контролата лежи во превенцијата.
Во наредниот период ќе бидеме сведоци на тоа како и превентивниот дел од здравствениот систем ќе биде ангажиран кога ќе треба да се имплементира процесот на вакцинирање во државата. Меѓутоа, да дојдете до доктор денеска, ако е тешко на клиничко ниво или ако е тешко на секундарно ниво до специјалист, верувам дека не е тешко да дојдете до својот матичен лекар. И ако се преоптеретени, мораме да кажеме дека матичните лекари стварно се едни од профилите на здравствени работници кои што најтешко ја преживуваат оваа криза. Во изминатите 24 часа во ковид центрите во болниците низ земјава е пријавено дека се лекуваат вкупно 813 пациенти позитивни на корона. Само во изминатото денонокие во ковид центрите во Скопје се хоспитализирани 38 нови пациенти. Газибаба, 1615 активни случаи на COVID-19. Аеродром, 1535. Кисела вода, 1435. Карпош, 1370. Центар, 1232. Арачиново, 21 случај. Вакви се бројките на активни случаи во последните денови во Скопските општини. Неповратна помош од 30 милиони денари за последиците од COVID-19 добива општина Арачиново со само 21 активен случај. Другите општини, барем за сега, за ваква помош извисија. Бројките и во другите градови се алармантни. Тетово 998 активни случаи, Гостивар 883, Прилеп 920. Но за овие општини пари за справување со последиците со вирусот не се дадени. Пошто е толку посебно Рачиново, со што се издвојува за да биде привилегирано и да добие половина милион евра помош од државата? Побаравме одговор од надлежните институции, но оттаму само молк, а прашавме. По кои критериуми е одбрана токму општина Рачиново за неповратна парична помош? Зошто се даваат пари во ваков вид на помош токму овде, а не на другите општини кои имаат многу поголема бројка на заболени од COVID-19? Ваквата распределба на народни пари не ги вознемирува другите општини, кои на чело имаат луѓе кои се дел од власта, ама сепак, барем за сега, не добија ваква помош. Дел од најголемите скопски општини не се чувствуваат обесправени. Тие исто така добиле пари, ама за инфраструктурни проекти во нивните општини. Се уште останува неодговорено дали Рачиново покрај оваа помош ќе добие и пари за инфраструктурни проекти, па ќе се офајди и од овие пари. Социјалните мрежи по информацијата за половина милион евра помош за Рачиново вријат. Следно е Рачиново да прогласи независност. После помошта во кеш, ќе продолжиме ли да помагаме и со струја? Да пише Живо СЈО, сега требаше да отвори предмет откуп. Прашуваат и ако Рачиново добило толку пари, колку пари треба да се додадат во вид на ваква помош во другите градови? Боки 13-ка Катица Јанева и Зоки Кичеец добија казна затвор, ама парите од Луи Витон торбата уште ги нема. Пари, спакувани во снопчиња, ставени во луксузна торба, покриени со модни магазини, беа изнесени од куќата на Јордан Канчев. Парите ги нема, а ја нема ни торбата. Обвинителката за гонење на организиран криминал и корупција Русковска вели, парите биле однесени во домот на родителите на Боки 13-ка, а торбата не знае каде е. Парите и сликата од парите, значи на едно, можам да кажам, сако, така наредени и сликани. И според кога го се вршеше вештачење на телефонот на Буки, според локацијата точно се утврди дека е во домот на неговите родители. Или според GPS локацијата на телефонот кога ја прави снимката. Така да, апсолутно имам докази дека откако се земени парите завршиле во домот на родителите на Бојан Јовановски. Според обвинителката, парите од домот на Камчев биле однесени во семејната куќа на Јовановски. А каде се сега, дали се потрошени и како се потрошени, одговор нема. Ги нема ни парите од случајот Меѓународен сојуз, пари дадени од бизнисмени. Русковска вели, нема информација каде се тие пари, ама предпоставува. После тоа си го реновира живеалиштето со многу скап мебел, со многу скапи уметнички слики, за гардеробата веќе да не разговараме, знаеме сите. Вие самите знаете колку чини месечно една телевизија. Тоа е негде 70-80 илјади евра, се тоа месечно. Така да парите се, може да не сите,
ама добар дел се тука потрошени. Боки 13-ка на судењето е рекет. Рече парите рекетирани во Македонија да се бараат кај власта, односно кај лица кои раководат со владата и нивните семејства. Но Русковска веле немало докази за такво нешто. Не се отвори посебна истрага за ова обвинување на веќе осудениот Јовановски. Но врз база на слични сведоштва од обвинети се изгради целиот случај за 27 април. Бугарскиот вице-премиер Каракачанов повторно со провокации. Во Македонија и Бугарија живеел еден народ кој зборувал еден јазик. Тврди дека тие како држава биле големи помагачи на Македонија на секое поле. Очекувале од нас колегијален однос, а добиле, како што вели лидерот на ВМРО-БНД, задкулисни игри. Получихме во всичките тези години едни задкулисни игри, едни поприкрити или директни претенции по отношение на така наречено македонско малцинство, вклучително глупавата претенция да се изучава от населението в Благоевградска област, така наречения македонски език, който е създаден 45-та година. Нали, подобни абсурди могат да съществуват само в някои коминтерновски мозъци, а за съжаление политическият елит в Македония е продукция точно на тази коминтерновско-югославска идеология на антибългаризма. Каракачанов веле дека тие барале едноставна работа, а тоа било да се почитува договорот и историските факти. А нашите представници во Мешовитата историска комисија за некои историски факти се и наетале како магариња на мост. Обаче сядаш с колегите во Скопје од тази така наречена междудржавна историческа комисија и те почва да се и натъткат магаря на мост. Ма те имали някакво мулти, не знам си какво отношение към историята. Извинявайте. Ма ви може да имате какво си искате отношение към историята. Историята, когато има факти, е точна наука. Бугарскиот министр за одбрана вели дека ние може да сме одлучили да се наракуваме марсовци, ама тоа не го правило цар Самуил дека е од Марс. Вие може да решите, че утре сте марсианска нација и цар Самуил е слязал од Марс. Ама не е така. Каракачанов не заборави да замери на македонската власт дека во своите изјави не ги споменувале наводно бугарите кои живееле во Македонија. Ги споменувале македонците, албанците, власите, башњаците и другите националности кои живеат во земјава, но не и бугарите, за кои, како што вели бугарскиот вице-премиер, биле во голем број. Тој во интервјута за бугарските медиуми даде и своје мислење за преименувањето на денот на словенските просветители. Вели дека азбуката е создадена во бугарските земји, во земјите на бугарските кралеви и дека Бугарија им ја дала на другите словени. Негирање на македонското малцинство во Бугарија, бугарски корени на македонскиот јазик и нација, барање за признавање на историската вистина и туркање на тезата за еден народ во две држави. Ставовите на бугарските челници за условите за преговарачката рамка и старт на преговорите со Македонија се во континуитет исти и пред и по ветото. Каракачанов и Захаријева најгласни кога се во прашање добрососедските односи. Нема дена да не помине без нивно ново обвинување, порака или подсетување дека македонците имале бугарски корени, иако не убедуваат дека не ни го одземаат правото на самоопределување. Различните политички блокови на кои припаѓат државниот врв кај источниот сосед не се причина ваквите ригидни ставови кај нив да не бидат константа. Както Българија признава современите реалности, от страна на Република Северна Македония да се признаят историческите реалности, свързани процеса на създаване на новата национална идентичност. Настоявахме в преговорната рамка да залегнат три основни условия. Първо е придържането към формулата за езика от 99-та, след което потвърден с договор от 2017 година. Пътна карта за изпълнение на договора 2017 година и много ясен и изричен текст, че няма да се поддържат претенции за македонско малцинство в България. Историята е обща, но трябва да уточним каква. Тя е обща, но е българската история. Ниту германското посредништво не ги пишмани во намерите да кажат не за преговорите со Македонија. Дури ни порачаа да не се надеваме дека големите европски центри ќе успеат да ја притиснат Бугарија да ги промени ставовите. Во континуитет обвинуваат дека Македонија не го почитува договорот за добрососедство. Ако някой се отклони от този документ, при всяка една глава България може да го блокира. Затова, както аз им казах, зависи от вас. Ние нашата работа сме си свършили. Нашите брати от Република Северна Македония
Нашите браќа од Република Северна Македонија треба да станат членови на Европската Унија, но тоа мора да биде со искоренување на антибугарската реторика, говорот на омраза и објективното признавање на историската вистина, што мора да стане неповратен процес. И тука Бугарија треба категорично да ги брани своите права. Те очакваха на натиск, между другото, господин Насиров, според мен. Те разчитаха наистина, че някой, не знам кой, Вашингтон ли, Берлин ли, ще наложи, ще дойде, ще скара на България и България ще забрави националния си интерес и ще каже да, без те да направят нищо. За разлика од ставовите на Бугарија, во Македонија до последен момент владееше умерен оптимизам, за накрај власта да констатира дека источниот сосед направил стратешка грешка. Ковид статистиките во Македонија ги бележат најцрните рекорди од почетокот на епидемијата. Со бројот на ново заразени и починати неколку недели наназад, земјава е на врвот помеѓу европските земји. Со оглед на престојните празници, дел од граѓаните стравуваат од уште поголем замав на опасниот вирус, но сепак стравот не е присутен кај сите граѓани. Голем дел од нив размислуваат да не си го скратат задоволството и уживањето со пријателите за новогодишните празници. До крајот на годината има повеќе од две недели. А социјалните мрежи се преплавени со објави и барања, претежно од помладата популација, за изнајмување на викендици за нова година. Да нема некој што изнајмува викендица за нова година за 8 до 10 души за 2 до 3 вечери? Или познавате некој што изнајмува? Дали издава некој стан или место за дочек на нова година? Најмногу 10 до 12 души и да е местото некаде во Скопје. Во МВР знаат за овој тренд, велат дека според препораките на комисијата ќе направат проценка за ризик. По возрастната популација, новогодишните празници планира да ги помине во домашна атмосфера. Па дома, да. Малце да ги препораките да ги почитуваме. Дома, дома. По младите ќе одат некаде на страна? По младите и тие дома, сите посебно. Опа, така е работа. Треба да се внима, много треба да се внима, што не играш това. Од туристичките агенции пак велат дека има заинтересираност главно од помладата популација, како за домашните туристички центри, така и за атрактивните локации надвор од Македонија. Најбаране од соседството се ски центрите во соседна Србија, а речи си иста е побарувачката за прослава на нова година во Турција. Оваа година, иако е со послаб интензитет, сепак како што почна месец декември, голем интерес од за патувања. Најповеќе граѓаните бараат низ Македонија, тоа се зимските центри. Крушево, Маврово, Берово, Пониква, Пелистер и други, додека исто така интересот, поготово кај помладата публика, е за странство, подошно Србија, Турција, каде што се патува без PCR тест. Во цената, горе-доле, нема некоја преголема разлика, дури поради цела ситуација, голем дел од нашите партнери сместување имаат стајано пониски цени. Во домашните туристички центри, цените за нова година се движат од 50 евра по ноќ, а за речиси идентични цени, од 50 до 90 евра, се продава целосен аранжман по ноќ во странство. Со вкупен број од близу 170 досега починати, од кои дури 20-тина само во последната седмица, Прилеп изби на врвот на листата на црната ковид статистика, покажуваат графиконите на универзитетскиот професор доктор Дејан Трајковски, кој уште пред еден месец предупреди дека Прилеп станува македонскиот Вухан. Според вкупниот број на новозаразени и стапката на смртност на 100.000 жители, Прилеп високо котира на македонските ранг листи, односно се наоѓа на четврто и петто место. Но производот на овие две стапки го дава морталитетот, па така Прилеп е прв на македонската ранг листа со 70% повисока смртност од македонскиот просек. Објасни за ОФА професор доктор Дејан Трајковски. Моментално бројките се во намалување. Така наречената превалента, односно бројот на активни случаи на 100.000 жители во Прилеп е некаде околу републичкиот просек. Меѓутоа, Прилеп веќе многу долго време бележи вакви високи бројки, па иако се во намалување, потребно и понатамошно големо внимавање од страна на населението за да започнат бројките конечно да се намалуваат. Професор Трајковски, кој за своите математички пресметки ја користи дата базата на Институтот за јавно здравје, а која се ажурира на неделна и дневна основа, непријатно е изненаден од процентот на починати во болнички услови. Околу 33,1% од сите пациенти кои биле примени на болничко лекување
починале, односно случаите биле затворени со смртен исход. И од првиот човек на општинскиот кризен штаб утринава ни беше потврдено дека бројот на починати пациенти и понатаму е загрижувачки, но според него веќе било забележано известно затишје од притисокот на новозаразените пациенти, а зголемен бил и бројот на оздравени граѓани. Бројот на прегледи исто така е намален. Од прилика, секој ден имаше по стотина прегледи, а вчера и завчера имаше негде по околу 75 до 80, така што во просек е намалено за 10 до 15%. Во последните 7-8 дена, бројот на оздравени пациенти е поголем од бројот на новозаболени. Надежите се дека овој тренд ќе се одржува известен период, за да почне после да се намалува. Ама, заради престојните празници, стравувањата се дека после 20. јануари повторно ќе има зголемување на тој број, што било и за очекување, велат оттаму. Инаку, и покрај ваквата драматична состојба, која кулминираше во последниот месец, и огромниот страв на преплашените прилепчани, сепак, пред две недели, здравствените власти проценија дека немало потреба од воведување на порестриктивни мерки, одбивајќи го барањето на градоначалникот, градот да биде ставен во карантин. Оризопроизводителите го изгубија трпението. Утрината со колона од трактори која ја помина по магистралниот пат од Облешево до Тракање го искажаа своето незадоволство. Велат срамно што и по и толку молење и апели, власта се уште е глува и нема на нивните барања. Побара оризова тарпа да се продава од 25 до 30, а белиот ориз од 50 до 60 денари. Да се воведат дополнителни 5 денари, чисти канали, а водата за наводнување да се пушта најдоцна до 5 мај. Субвенцирувањето на оризот да биде 30.000 денари по хектар, бараме зголемување на квотата на нафта за обработлива површина, бидејќи сега ни пресметуваат 40 литри по хектар, а нас ни е потребно 120 до 150 литри по хектар. Ние бараме маката наша да биде платена. Ние бевме кај ресорниот министер преди месец дена и се договоривме да дојде во Кочани. За жал, тој беше, ниеден производител не беше поканен, него беше кај откупувачите и кај градоначалникот на Кочани. Лошата година ги клекна на колена оризопроизводителите. Со откупна цена од само 17 денари за килограм оризова арпа не може да ги покрија трошоците, а камоли да спечалат нешто. Боже, ме, јас не сум продадел ни едно зрно ориз. Значи да го продадам оризо за 17 динара не поклапа математиката и затоа ќе се откажам. Друга година нема ориз за сега. Ние сме третиот економски стол во оваа држава, а ние сме дискриминирани и притиснати на работно општеството. И покри притисоците од страна на власта за денес да не излезат на протести, оризопроизводителите не отстапуваат од своите барања. Се закања со секојдневни блокирање на патот Штип Кочани. Tu mi umori, a da
една, кој што пошел не се вратил, слушај а се срати. Нема ми каде на овој бели свет, земја ми на љубосина, како тако Го слушате гласот на Македонија од Мелбур, Австралија. Продолжуваме после тие вести и убавата песна од Неал Петерски и Есма Реджепова за Македонија. Се викаше песната Вистина за Македонија. Колку песни има сега испеано? Дали треба сите да ги препеат, да ги пишат од новото име што еве го наметна предавникот Зоран Заев и неговата мафијашка банда, да речиме. Иначе, доста активности се случуваат во Македонија, најмногу, да речем, со околу Бугарија и со корона кризата. Таа е, мислам, важната тема на разговор, но секако дека горилата Џафери постојано носи закони по негов вкус и така, да, тој си прави негови закони, нема е гајле за законот и за уставот, тој е горило. Знаете вие, горилото не е школовано, просто е, од планина ќе слези, што ќе му текни, тоа ќе прави. Но седи на место каде што е, да речеме, главен на Собранинскиот дом, каде што тој треба пратениците да ги
Па да ги менаджира, да речеме, како што би рекле по наше сега денешен ден, да ги менаджира, да ги среди. И убав баш ги средува Џафери. Со многу работи убаво си прави, но некогаш си велиме дека и тоа го заслужуваат тие затоа што го избра за за спикерите, комунистите го избра и така да. Но, да се појдиме до бугарите. Таа ќе биде доста важна тема. Знаеме дека многу луѓе од Македонија имаат земено бугарски пасош и морам да споделам дека 65.675, ќе повторам, 65.675 македонци имаат земено бугарски пашош во последните 10 години. Сега, еве го бројот, го знаете, 65.000, тоа е многу голем број. Во последните 10 години да ги земат македонци бугарски пашош, со да бидат дел од Европската Унија наставно, за да може да шетат. Е сега, тие македонци исто така мора да се пишат бугари, за да добијат првим бугарско државјанство, па да продолжат со пашушот и со другите документи од ова. Сега, овој податоток кој го имаме добиено, бугарската министерка за правда го презентираше пред бугарските пратеници. И според кој од 1 јануари 2010 до 22 октомври годинава биле поднесени вкупно 77.829 барања од македонски државјани и речиси сите биле засновани на нивно бугарско потекло. Податоците на Бугарското министерство за правда покажуваат дека секоја година варира бројот на поднесени барања за добивање бугарско државјанство, но најголем интерес имало во 2018 година, кога биле поднесени речиси 13.000 апликации. Токму ова информација беше искористена од страна на бугарските пратеници за подтикнување дебата според која македонците сакаат да извадат бугарско државјанство, кое ги прави граѓани на Европската Унија, додека во Македонија се води како да се, како што велат, политика против Бугарија. Е сега, тие што извале пашуш бугарски, тие 65.000 лица, како што реков, за последниве 10 години, но, како што реков, исто така, 2018 најмногу апликации имаше од 13.000 лица од Македонија, кои мора да се пишат за бугари, да добијат бугарско државјанство, па после тоа ги следува пашуш, возачка и лични документи во на Бугарија. Не знам вие како го судите тоа, но сакав баш ова да го кажам, бидејќи сега се работи за продажба на Македонија со Бугарија, со нашата историја, националност и така натаму, од умноболниот Заев. Па ово мислам дека беше доста важно да се знае дека нашите првин се продаени души, тие што аплицираат за бугарски пашуш, без разлика каква состојба живеат во живото, дали се сиромашни или богати, да се препишиш во друг националност, ти мора да си болен во глата, и пошто си болен во глата, правиш вакви глупости, да се пишиш бугарин, да добиеш бугарско државјанство. Јас не го поддржувам ова, мислам е тотално глупо, страмотно, а синкер Европската Унија, мети млеко и ќе ви донеси вас пари на дрвата. Ѓорги, што мислиш ти во врска со ова, првен добро вечер до тебе, да речам, дали ове се паметни или будали? Па, јас ка мисла оти и нашите македонци не мислат многу. Зашто секоја што јас го вела, немај да ношиш брзи одлуки, зашто тија ќе ти донесе штета. И гледаш ја овие 60.000 луѓе што зеа пасочи, јас си сигурно ти не се збогатија. Не се побогати од тие што неме пасочи бугарски. Јас така мисла. Да. Неме никаков бенефит, но што направија му да доја сила, и му отворија устите на душманите, повеќе да вике, да рече, еве ти, има тамо бугари. Да, и јас ка не се сватам, но јас сакам да апелирам, порано се јави слушател преку телефон, и сега можеш, господине, да се јавиш, да си кажеш твоите мисли, лината е слободна. Јас ка
ki predeže па така, што вежи, па, да, Бугарија за, не може да разбера, а учени луѓе се, историчари и академци, што кажбе, а како може да излезе пред, пред народо да говорят овие глупости? Зашо не се само тие учени, има и во секоја една нација учени луѓе што знае историјата. И како јас се чуда, не му е страм да излезе да кажве лаги. Тоа е, почитувани слушатели, ајде да видиме која е реалността. Македонија никој не знае од кога е. Во времето на Александр беше Македонија. 2260 години пред Александр, македонското име Пасевле беше некаде писано на книги. Се најдуве стари, речиме, археолошки наврати и како сакаш кажи ги, шо кажва Македонија. Е, ако имаше тога Македонија, почитувани слушатели, тие луѓе шо живеа, шо беа? Бугари? Немаше Бугарија. Грци? Немаше грци. Руси? Германци? Немаше. Но македонци имаше и во тоа време. И сега излегва кој? Захаријева. За мене, да ти кажа јаска, јаска ќе рече така една искубана штрачка. Ке излези... Добре, ќе збораме за тоа за сега, после тоа, но кажи ми први за пашушиве, а, за ситуацијата. Сега, ама, тоа, после тоа ќе читам. Тоа сакам да кажа, пасочите ни праве, му даве сила на овие криминалците да се борат и да му кажа на народ, еве ти, тие се знае што се бугари и си зеа пасочи. Но, затоа јас е се оделеку малце, ама му каза, во тоа време немаше бугари, имаше македонци. Е како може сега, а Тито да направи една нација? Е, јаска, ако си ке се страма да излеза пред народом. Овие се вистинска лага и мислејќи оти македонскиот народ е току будала и ќе и заверва. Добро, Георги, ти да беше на нивно место, а, да речеме, и најлоша да беше, дали ти пак ќе земеше бугарски башиш? Никогаш. Никогаш. Шо е целта со луѓево? Но, па, слушай тоа. Ето, јас ти ореку зборо, не знам дали ти не оразбра. Тие ся 600.000, шо име бугарски пасучи, се побогати од тие шо не ме пасучи. Па изгледа дека се. Не мисла. Јас ка си сигурен, тие не употребуваат тие пасучи. Но му даве сила на душмано за да говори. Уал тоа... се пишат како бугари. Да. Тоа е доволно се каже. Ама тоа и бугарите ти вели, ето ти, тие имаме бугари во Македонија. А нема бугари во Македонија. Уал го користи тоа за нивни интереси. Да. Добро. Да. Му поможват на душмано за да оништи полесно. Добро. Добро, ти благодарам. Сега ќе видиме овој душман од Бучковски што направи со средбата некни. Нели беше тој со Боризов? Сите предавници одат да дискутираат со овие мајмуните од Бугарија, но не се тие криви, ние сме криви, да речем, од нашата страна, кога не ти чини фамилијата дома, што сакаш пријател или роднината да ти чини, и така да секако со Бугарија, Бугарија не крива. Ако чина нашите власти, немаше проблем да имаме. Оти тие се моментално илегални лидери се, добро, не се избрани законски, но тие се таму на таа функција и треба да му речат, господине, стоп, нема да се дискутира за нашиот идентитет, за, значи, за се што баратие, за Гоце Делчев, за сите нашите историски, да речам, личности. Е, се, кога ние не направиме ништо, како народ излеземе да направиме, да ги, што се вика, да ги начукаме со еден ќотек, да ја откачиме таму, и да му рече име на Заев, да си ја дај жената, значи заедно да е делат со Бугарија, жена му да е дели. Да, оти да. Така тој вели, имаме заедничка историја. Да. Заедничка кој заедничка, треба и жена му да е дели тој. Така и Пендаровски да се дели жената. Нивната фамилија цела. Може тоа е навредливо, да. Јас се признавам дека е навредливо. Му се извинувам на тој што се навредува, ама тако е, така е, значи ние ќе делиме се. Ако е заедничка историја, дај му жената, ќе делите. На Бојко Борисов. Па на Бојко Боризов, на овој други Каракачанов, нема никаков проблем. Така. Така е таа ситуацијата, да ја гледаме од подалеко, не само од близку, да се лажиме. Ама која историја е заедничка?
Па не знам. Кој? Цар Самуил кој беше и светите браќа кој беа, имаше Бугарија тогаш? Не. Ебе, како може да биде бугарски јазик? Кога дојде Аспарух, говореше бугарски? Бугари не постои. Не постои. Ама, шо јазик зборуваш? И сега излегва тија да му каже на македонецот и ти не си, јаска си. Ма, ја, ко ше рече ти, криви си нашите? Ето, нашите владици не му пуштија име неа бугарите да ја примат за керка да му биде македонската црква на бугарската. Еми се, и керка и сестра сеќе му да, е, ама, тука е работата си. Ние имаме проблеми, да, вонатер во нашата земја. И затоа тија видоје слабост и шо лага ќе каже, му врве. Но работата е туа, ајде, ние, нашите тамо се будали сите. Така се гледа. Појќе од будали. Ке ме извините, почитувани се жалби, знам некои ќе се налутите. Нека се лутат. Каже, нека каже тие што се лутат. Баш нека се лутат. Не, шо се тие? Нека ми се јава да јас ја. Која излегва Каракачанов и Бојко Борис и таа штрачката из Кубана, да ти веле, вие сте българи, корените ваши се българи. И никој не излезе да му рече не. И никој не излезе да му рече. Да, никој да се да. Ако тие се българи, да му, прво треба да му рече вака. Добро, ако ние сте българи, ќе прифатиме. Но, шо барате одна? Ние сме ослободени сија. Не сме погробци. Имаме во егејскиот дел на Македонија, македонци што се поробени. Ајде сега заедно да ојме да сија одбраниме нашата татковина, да си изјаме нашите браќа. Оти и тие се наши браќа. Добро вечер, дали се слушаме? Добро вечер, сте се тука, тетка Вера. Тетка Вера, повели. Бидите поздравени. Благодарам. Уба е мисијата, само нешто јас замерив, мислам сега во разговору ваш. Немој да и нападјате овие шо зедо пашоши. Тија мора да зема, мора борба за живот. Добро. Вера, тие... А зошто зедовме ние пашоши избегавме, оти не седевме во Македонија ако беше уба. Да, не знам. А дојдовме, еми, да. Ова со векој трае изменувањето. Извиниме, Вера, јас сакам да реплика, знаеш, кај ќе говориш треба, ако не ти одговори некој, не е многу, дебатата не е многу искусна. Јас кај дојди оти име мака, оти не може да жива тамо. Оти живота моја беше во опасност. Ама, си... ама и овја, па и на овја им е во опасност. Ама, и, ама... Фамилии, тие луѓе сите има фамилии, дојдоа на времето, се женија, деца, ама... работа нема. Ни прошлата влада не вработуваше и таа партиски, и овја партиски. И шо може луѓето мора да борба за живот, да излезе натвор со фамилија се... Со ама јас шо реку, тија шо зеа богатски пашучи не излегува од Македонија. И треба, слушай, треба сега да ги кажа кој се со бугарски, па да видиме дали се браќата нивни, дали се сестрите нивни одени, дали се татковците бугари пишени. Да, слушай, ти рече... Да, ама за... Не знам, види, ама политика цел свет, не види. Знае ти Америка и Европа, знае зашто се... Ова е само алиби на ова, ве. Слушай, вама, јас да ти кажам, Марка... Не е толку јака и не може онолку да се противи ако нема позадина. Да. Слушай, вака да ти кажам, јас како помлада личност, а како и е гледам работата... И немој да нападјате народот, на, не е крив, крив е светот цел. Види, не е проблемот што зема пашуш, проблемот е што да земиш тој пашуш треба да се откажеш од македонец да си. Кога дојдовте вие во Австралија сите, еве моите родители, никој не се откаже од ништо. Да. Вие дојдовте како иселеници македонци во Австралија, сега сте државјани на Австралија. Плюс да му речеш и дедо ти и баба ти беа бугари. Е сега овие се потпиша, сите фамилии роднини се бугари. Тоа е збораме ние. Да. Па разбира сега, да немаме некој... Со што докажа, има доказ, покажа доказ дека се бугари? Да, подпишувате. Ако не покажа, абе ништо, од кај, ако нема, ако нема црно на бело дека биле бугари, како може ама, да покажа? Вера, ќе ми извиниш, Вера, тука не си во право, зашто тие луѓе знаеш што не се бугари, но се отказаја од македонизмо. Сега, шо е прашањето мое, дали тие луѓе,
Тилече. Не, извини ме, извини. Сега Македонија ги пуштаат парите во Македонија, фамилиите му се во Македонија. Тоа не се надвршо се не се сите со германски пасочи. Гредот Франција, имаш слушате на кој да речи јас каси со македонски со бугарски пасоч? Не. Јас сакам да тилече тие за да живе. Тие шо, за тоа зеа бугарски пасош. Сега ќе те прашам тебе, тие шо зеа пасош бугарски се живи, а тие шо не зеа умреа. Не, тука е предаство и слабост и затоа секој еден нас... Слабост е на државата, на власта, која е на власт. Не се луѓе до криви, на парника, на борба за живот. Слушай, дали тоа го оправдуваш ти, дали го оправдуваш ти да се да подпишиш ти документација која јас лично е видов, дека не постоиш како македонец, се отпишуваш ти си бугарин, твојата фамилија бугарска. Да. Тоа е во право така? Не. Вера, јас ќе ти кажа, Мирка Гинева, Амолеа, слушај тука. Забит, офицерин, грк му рече, ке те спаса да ме зеа жена, само ке се откажеш од другарите твој. И таа му рече, дека другарите мој, и јас ке сони ми, и отиде за стана, за ни, сони и ја стрелае. Живота си ја даде, си ја вија за еден долар, ке се предаде на бугарите и ке се направи бугари. Не вера, немај, слушај тува, немај да ја крепиш тие луѓе, да ти, ако имаме ние таму македонци, истински македонци, не можеше заед да прави шо сака, еден човек. Еден човек ќе шо и прави сите работи. Ја ќе ви кажам пак поново дека ова масло што го прави Бугаријата и со пашошите и со се е само од надвор. Ама од надвор, ама ние треба да стопираме. Ако нема во натре луѓе, ако заед не е во Македонија, тие не може да работе. Да не и управуваме тие нашите и да... По кој го донесе заед? Во заед мислиш ти, правилно имаше македонци, имаше што гласа. Абе, донесе ни насила, тој е спремен према години, 20, може 30. Вера, и Груевски го донесе тие. 11 години! И вртеше секаде, и на последно да пушчија во Будапест. Ако и заед беше као Груевски, немаше да бидиме на ова диреќе сега. А заед за маруани да си продава, за да кради, се продава. Ако нема во натре предавници, на дворешните не може да направе апсолутно ништо, и тоа никој не може да ме убеди оти не е така. Тие се предавниците као Коте од Руна, као тој као веле Лигушо, што предаде Сугарето, као некои други таму, тие се луѓето што праве. И најдуве тие, они и платве и работе. Ако заед го нема, да видиш ти, одмаке Македонија ќе се ослободи. И, ето така, зашо и кладе тие во затвор? За да заплаши другите. Но, не треба да се плаше. Секој човек еднаш ќе умри, ама по-добро да умриш пошчен? Епа, тука ја направи, најголема грешка од Груевски ја направи. Од изшарената револуција, ко беше, ко пале, ко горе, ко урива, ко крше, зошто не ги позатвори? Груевски беше готов да оди затвор, ко опликнае во Америка и му казаа што да прави. И Груевски, не требаше да слуша. Груевски не избега. Ништо требаше затвор, како ти ја шо направи? Ама јас ти вела, Груевски беше на листата и Иванов на листата за да ги убие. И ме рекоја, и опреводија Груевски, не избега Груевски. Ко рекоја, ај со здравие, овој ти е пато, ако се штуа, ќе одиш да го убиш. Не избега тој, го испратија со Уго, го однесал. Тоа ти вела. Да. Добро. Добро, ајде, сега... Не се гајли, не може секој да се сложиме. Right. И јас сум против овја што зема бугарски ова, ама малце кој ќе размислиш, секој од мака, од нешто, значи во прај. Еве, јас ќе ти кажам, имам јас мој роднини, многу блиски роднини, кои се многу сиромашни, немаат леп да каснат. Бо беше понудено да земат бугарски пашуш, и знаеш што рече човеко? Мртов да сум, не земам бугарски пашуш.
И уште жив е него леп јади човек кој работи, се да. Труди за живот. Е. Така, тие што зедо бугарски пашуш, ја знам многу луѓе, предавници. Пак се вратија назад, не било вели Европа како што се фалеја да биди. Така? Има многу што се вратени, има. Многу случаи знам јас, нема проблем. Добро, добро ајде. Ајде ти благодариме. Ајде, ајде пријатно. Добро, ќе продолжиме понатаму. Доколку сака некој да се јави, може. Секој си има своје мислење, мора да имам и малку дебата, тоа е здраво. Добро вечер, повелете. Добро вечер, како сте? Одлично, да речеме. Добро, ова не знам вера, ама ти речам едно, предавници имало секој пат и сега. Не мораш да додат, ние не дојдов не овдека да си предајме родителите, дедо, баба, како шо вели да. Ама предавници биле од секој пат, мало такви и сега. Затоа е немаме Македонија. Да. Нешто којте шиде од озгора, и грците и бугарите подржува му дава да прати шо треба. Да, точно така. Тие се гладни за нешто да земе без работа. И тие се опасните луѓе, секогаш. Ние, ако дојдовне тука, мислев, не ќе набериме пари, ќе си ојма, ама требало да работиш 24 сати, па да спечалиме. Треба да спотниш. Многу луѓе тоа го замислуваат како идиш тука во Австралија, дрва пари ќе собираш. Да, со лопата гриниш. От таму во Македонија. А, вие имате пари, не прашва колку сати дома си дојде. Да ти речам, Филипче, она магарето, велик си ќе кла, тој да се вакцинира за ајко, тие сите и шекеринска, она изгубаната опошка, ите да си вакцинира сетне другите, ни игли и да понати ни ништо. Знаеш дека бе приморени? Приморени бе работниците во градската болница 8 септември, оти моја роднина таму работи, беше приморена да ја прифати вакцината, ја ставија вакцината или ќе ја брка од работа, и реко. И таа не виде, мораше да ја примни вакцината. И тоа магаре не кладе вакцината, туку ќе да ја клад. И тоа така е, Стефче. Керка ми работаше во старски дом, работаше, и дојде да му кладе исто така да вакцинире, и таа му отказа и напуши од работата и сега и суди зашо. Ме разбираш? Тоа ова вакцина е опасна, ова е знаеш што веле? За чип, за контролиране. Опиши во Библата, оти ќе дојди, ќе му кладе на секој еден чип за да може да знае контролира се што прави. Кај е и што прави? Ко роботи ќе видиме. Да. Да. Го гледаш на телевизија, сегде кажва ни чекува иглите, ни ништо биле реди што ни проверит. Ама јас се вему викам, јас не се заболев, не имам никаков проблем, фала на Господ, зошто ми е мене инекција? Така му велам. А не вели, you must. Ке биде задолжително, јас мислам. Тука во Викторија така се збора. Не мислам. Не, овде кој сака. Никој не може... Дениел Ендрус, тој болниот Дениел Ендрус, диктаторот, денеска изјави дека пробува да биде задолжително во Викторија, вакцината. Да. Видете на вестите и... Ке те фати, ке те врзи и ке ти ја удри иглата. Не ќе може да удри иглата. Може. Еве, првин ќе почне со сестрите, со докторите. Нема да работиш ако не примиш, ќе речат. После ќе од на полицијата, на амбулантата, така? Така е тоа. Добро, имаш нешто друго да кажиш? Нема ништо што ќе кажиш, овие сите треба затвор да одат од Кајзајко, тој конјот, што му даде на Рачиново таму што треба. Па види, Рачиново е сето шиптари. Ними му даде пари за да му ја баба жената да простиш. Ама јас тоа го реков, треба да ја дели жената сега со Бугарија. Сите, и овие сите, ама шиптарите, новлори ќе го јеба и него. Добро. Ајде. Пријатно се слушаме. Поздрав. Ајде. Старо дурне ти направи зијан, тој не може да псуј се. Си го чекаме денот. Ајде, пријатно. Пријатно. Добро, благодариме на слушателката. Молам малку некој да насмеат. Еве, може и друг да се јави, ако сака. 9464-6262. Но како прее што реков дека Бучковски беше на средба со Борисов пред неколку дена беше. Но е доста важно да се спомни Бучковски кој е. Бучковски, да речеме, еден од дел од тие што се продаените души во Македонија, како сестра Љубе, Црвенковски заедно, значи сите тие се една мафија, но Бучковски нема право
да оди да дискутира со никој за нашиот идентитет и да прави трговија со Македонија и македонскиот народ. Тоа е јасно и гласно. Добро вечер, кого го имаме? Е, Стефче, пак сум јас. Ајде. Таја, која беше таа што се јави, што јадеше лајна тамо? Да, Вера. Не се слуша сега да знае дека ја имам тамо деца. Добро. Таа не може појќе да мисли за Македонија од мене. Јама, Вера. И што дошла таа овде, таа може да збори само за неа. Вера, остај, ај, не се лјути, не се лјути, секој да Тако си... Така да не се лјутам. Добро. Значи, ние сме предавници. Не рече таа така, оди ти, не рече за тебе ништо, не рече такви лоши лафој. Тако не рече ова што се јави, како не рече, рече. Добро. Ајде, не се лјути, Вера. Без да се навредуваме. Така да му кажеш. Добро, ти благодариме. Оти, јас сум распарчена, јас сум овдека, имам и ќерка овде, ама ја имам и деца тамо. Добро, Вера, не се гали. И секој си знае сам. Ако никој од тува не бегат од дома. Добро. Ајде, пријатно. Добро, мислам дека треба малку внимателно да се збора. Ако не навредува некоце, ќе мора да го исклучиме, оти проблеми почнува. Ние сме сите од истата болест лежиме и да се напаѓаме, тоа не е убаво. На мегу нас ние треба да се подкрепуваме помалце. Секој еден ке речи, некој збор може да му избега на јанглаш, треба да прескокнеме, не да загорешчиме као веле. Така треба да правиме. Добро, ајде, Стефче, предржи ти да може. Еве, ти мислам, кажувам за Бучковски, нели беше таму во во средба со Борисов? Не. Беше во средба со Борисов и сега тој ќе прави дискутирање за македонскиот идентитет. Може? Добро, верувам дека имаме слушател. Добро вечер. Добро вечер, Стефан. Повели. Георгија. Види, нешто спомнате за Бучко. Сите тие како, уште му бучат на него тенковите во главата на Бучко и деловите што продаваше. Нимо изустанат, уште зарадосени мош не се и да ја продава на Бојко Борисов. Бучковски е таму како едно, како да речем, едно старо магаре кој ќе го види си сушено. Така и тој на сликата кој ќе се види. Но тој човек појде таму без никаква подлога да застани да речи за интересите на македонскиот народ и Македонија. Тој појде таму да подпишува документи да не продава нас. Ти, Стефан, како ќе спомне кога во главото му буче на бугарски диалект? Е, па комбана бугарски, нека си земи парталите и оттука потамо нека замени во Бугарија. Тоа е моја порака. Ама колку во Бучко само мож го почитава овај зајеко тука и тие неколку... Ама како може еден човек да оди да дискутира на толку милиони народ, нација македонска? Кажи ми, како може еден човек? Плюс, тој осуден, осуден. Они може да си го урамковнат дома да си го чуват. Па не баш. Да, трајче и друго. Човек осуден, арамија, и осуден за да оди во затвор. И да опушиш, и со бугарите да се работува. И да опушиш така, да говори така, за Македонија. Плюс, така, така да кажа. И плюс, и сите вике, оти, ВМРО да помане по-бугарска партија. А тие подпишве Македонија со бугарите, тие не били про-бугари, Мичковски бил про-бугари. Со бугарите. Како, ама како може македонски народ да трпи, да изслуша? Да, они го вртат од наапоко. Они тоа што го прават штета, го клават, го насамарават друго. Ама треба да знаат, ќе заврши и нивната диктатура, ќе заврши. Но, ама нивната ќе се фате тогај, нека му мисли Мицко и тие другата опозицијата, кој сака да биде, дали пратеници 2-3 ќе бидат и од левице, дали некои од другите интегра или други, треба да му мислат со петни жили да се сопростават и тие што треба во затвор, во затвор. Тие што треба, ќе речеме, едноставно казна или од работа да се истерат. Или друго, да се извинат и да се направи конфликција на целиот имот. Целиот имот во декад печален. Долар по долар, динар по динар. Така, и да, а не, они сега имат, речеме, речи го овај таквото Заев,
де во Бугарија, де има на Калкедики, де кој знае каде уште има, а тие не се негови, тие се наши народни, на нашите предци, нашите таму такото татковци што живеат таму во Македонија. Јас да ти кажам, не знам са вие, ти Ѓорѓе знаеш тоа Данок? Да. Знаеш тоа, ти Степан? Јас Данок многу го знам, ти го платам секој ден. Е, окей. Ама вака да кажам, знам ти, ама тоа нема, ја сега ќе го слушаш прв пат ти, може Ѓорѓе, кај нас во моето детинство, рече ми и после кога дојдов, таму идеше на 3 месеци беше. Платјаме, знаеш што? Не само данок што платјаме, платјаме водна заедница, но воднување и одводнување. А никакви цепки нема. Знаеш што, одводнување, нели како тука што имаме штом водата. Од гатите одат во таквото. Е, сега, јас тука дојдов на татко му неколку пати му пушта пари за данок. Ама јас како дете запамна вака, кај ќе дојше до ночијата, идеше и зимаше човек познат или унапред договорен, што и знаа сите луѓе. Што имат, колку и кокошки имат, колку јајца снесуват, сите тие. И знаеш што, веле, ако... Са, луѓето не приготвени, ќе дојде за них чијата, ќе ме сабали или поручек, зависи од каде ќе фати од селото. И са, луѓето не са приготвени пари, од каде. И веле, знаеш што, други опат кај ќе деламе, е така, тој човек и тој што го носеш од селото, и го знам, и едне уште е жив да знаеш, уште е така се маче како некој кортол, ќе речеме, и он велеше, кај се вратеме други опат, ти ви земе лажичката и паничката и люшката. Е, така. И види, јас како дете заправам си верам, што бе тоа како војно време? Како војна, да ќе речеме тоа? Какво? И тука, кога дојдов да ти кажам, ми беше тешко, ама колку толку му пуштаеме, па дури после и власта одобри тука малце, може да и клаймуваме на текст, ако му пуштаеме, ќе речем, на родителите, за помош. Тука, мислам, може да го знае, не знам, Стефан даде го знае, ама некој злоупотребија и употребија тие пари и после, ако не и застанаи. И така, натаму, за тоа сакам да кажам, овие нашите, ќе речеме, власти, тие са, абе, никакошки да не му даш да купат тие. Тие не са способни, бе. Тие са од готовото, готови направат версија, ќе речеме, и го плачкат, го се облечават до гол, до коска. Се уште душата на нив устана, ќе речеме. Да, да, да. Така? Ама, ќе доа и Бог, и ние ќе ја казнеме. Така ќе доаме, власта што ќе доа и на тази генерација, кога да, близо е, ќе дојде и нема стално да тагуваме и тие што ќе тагуват, тога и много убаво ќе се насмеат и ќе бијат радост. Да, знам. Добро. Тоа, добро. Ќе се знам, али шута или во дризо. Видите, поздравени. Ајде, пријатно. И се слушаме пак. Ај, се најдобро. Пријатно. Пријатно. Добро, го изгубиме другиот слушател. Може да се јави. Благодариме на слушателот што се јави. Интересно е Бучковски, па ќе речам, еден од многуте душмани на Македонија. Кој да појди во Бугарија да дискутира, сите се продадени души. Да, Лјупчо Георгиевски. И шо има се ние да се, што да бараме ние? Лјупчо Георгиевски, Заев, Бучко, Јавена Рамија, кој што рекуме. Тука е проблемо. Тука е проблемо. Вома рода па мане никој не озарежба. Говоре тие, говоре. Не знам јас са зашто македонски народ спие. Не може сам Мичковски да добие. Му треба помош. Од кој да побара помош? Од македонците? Да. Од поробените? Шо кјутат? Да. Шо чекат? Да. Се плашат од Заев? Тука пише, еве го, Бучковски вика, нашето уставно име. Го користи тоа новото, да не го велам, северната, знаеш. Не значи дека имаме територијални претензии и немешањето во нашите внатрешни работи е дело договорот за пријателство и ние тоа ќе го почитуваме. Да ги оставиме историчарите да се вршат нивната работа, да не се мешаме, рече Бучковски. Да, знам, ама ајде да видиме, да и прашаме родителите за тие децата во селото Ваташа.
Шо веле тие, дали саке тие да, да име добро состејство и да биде браќа со Бојко Борисов? Бојко Борисов а? Е татар. А, ама, дали тие луѓе, 12 деца, 15 години дете, да го стреле? Се, добро, се ние викаме по Заев. Сега да ти кажем Каракачанов шо вели тука. Каракачанов вели, го барам целосно спроведување на тоа што е попишано во договорот за добрососедство. Да. Така вели Каракачанов. Тврди дека ја крадиме бугарската историја, македонците можат да се наречат и марсовци. Дали тоа ќе значи дека цар Самуел е од Марс? Да. Со ова тврдење, бугарскиот вице-премиер Красмир Каракачанов застана во одбрана на тезата дека Македонија се обидува да ја присвои бугарската историја и дека постојат македонци во бугарскиот принцкиот дел на Бугарија. Македонците и бугарите се еден народ. Така вели тој. Каракачанов потенцира дека бугарското не за преговарачката рамка не е конечно, но Македонија мора да придружува до спроведување на подпишаниот договор. За европската интеграција на земјава, според бугарскиот вице-премиер, е важно да се прекине јазикот на омразата. Ваквата позиција на Бугарија, Каракачанов вели дека нема да се промени ниту во попобедата на Бајден и промената на американската администрација. Очекуваме колегијален однос, но добивме игри нагласани, нагласи Каракачанов. Истите тези ги потврди бугарската министерка за надворешни работи на конференцијата во Софија, посветена на перспективата на регионот. Захариева потенцира дека бугарската поддршка никогаш не била безусловна, но разговорите помеѓу двете земји продолжуваат во опит да се најде излез од ваквата ситуација и да се спроведе тотално подпишаниот договор за добрососедство. Значи, тука во тој текст, што го кратко што прочитав, многу често се спомнува да се да го бараме тоа што е подпишано, да се спроведи тоа што е подпишано, што е подпишано. Сеа, јаска си сигурен оти тие се во право. Оти овој човек му има подписано. Но сега не знае како да се јави во реалноста со македонскиот народ. Зашто тој секогаш велеше името, идентитетот се бетонирани. А во Егнес, кога даја таа изјава да таму, излезе, демек, се подиграва цел народ со премиер на Македонија. Не се кемеш да рече наш премиер. Тој не е наш. Тој не е наш премиер. Само лаги и друго ништо. Заеф на мајка му. И сега оди тој против бугарите. Сега се прави тој да биде патриот. Излезе, ете рече, Мичковски лажеше. Ето кој сте ние, ние браниме Македонија. Се прави голем патриот. Кој се прави голем патриот? Заеф. Вели, рече оти, Бугарија прекрши договоро. Оти не било така. А бугарите ти веле, ние бараме што има подписано тој во договоро. А тука Бучковски исто така посочува во текстот, него читам, но ќе кажам вака на, мислам, на вербално. А вели тука дека ние слушате се, ние северномакедонците, ние северномакедонците, тоа го вели Бучковски. А искрено работиме за наоѓање решение со Република Бугарија. Значи ние сме се северномакедонци, така Ѓорги? Зато тоа го кажав. Не го читам силоти, мелути и не сакам да трошам време да кажам Бучко, Песот, и тој сајќе не кажува, ние, северномакедонците, искрено работиме за наоѓање решение со Република Бугарија. Да, тој овели, тие северните работат. Па тој, со неговите. Знам, ама македонците не се северни, тие не работе. Ма како може ти да не... Чекай. Но... Тој и Заев тврде дека со договорото преспа и сите други договори дека ние сме македонци, не сме северджани. Тоа го кажи во собранието Заев. Ова е Бучко сега вели, ние северно македонците. Може некој да ми кажи, дали јас сум будала, нек не го слушам на... Не, знам. Јас сум северен македонец. Да. Пули, ВМРО до ПМНЕ не се северни. Тие не припадат. Збораме за ВМРО ние. Збораме сега за овие мемориите. Тие веле, има 10 или 20 души северни, за ни говори. Јас не сум северно македонец и го замолувам Бучковски да не јади многу кокошки од устата. Го замолувам, јас не сум северно македонец. До кога ќе престанат овие манипулации, клевети од овие душмани кои ни еден да не останат, Ѓорги, така велам стану, еден да не остани, еден. Ни Министерство за здравство, ни премиер, сите
еден да ни ги нема да останат. Ва, коронавирус, ова е страмота. Кане е таму да ја собери? Ова е страмота, Јури. Кане соберува некој од ними, бе? Знаеш како вика англесите? Disgusting. Ова е disgusting. Ова е повеќе од шегаво, да ова полошо джок, шо вика. Еден човек да дискутира, што сите комши ќе дискутираме за нашата историја. Исто како јас со комшите, не му се бендисва покривот мој и се да менвам бои за сите комши. Пола куќа црвена, пола куќа темна. Знаеш што ќе му речем јас? Ниш джамо вака. Не ми ме гале дали ти се бендисва, таа е моја куќа. Е, за жал, не застана ни Заев, ни сите, ни овие продаените души, да рече, чекај бе, ние сме друг народ, вие сте друг народ. Не сме ние два држави, еден народ. Оти тоа е мовет од сега. Ние и дали има заедничка историја, дека год се делчев, овие цар Самуил, сите други, тие се бугари. А кај бевте до сега, мајката? Кај спијавте? Александр... Кај бевте? Александр му даде на грците. Како не го побара Заев да е нивни? Да, ќе му го даевме него одма, ќе го подпиши. Јас ќе подпишам. Зоран Заев е бугарин. Во секој време нека го земат. Ќе подпишам со двете раце. Така, еден да не остане, Ѓорѓе, од овие мајмони кои, за жал, си играат играчки со народот, не прават будали. Будали напрат и ту... Не знам како да се изразам, бидејќи имам многу нервоза, но пробувам да стом смирено, професионално, бидејќи овие има многу вулгарни зборови кои треба да се искористат за Зоран Заев и неговите партнери, така да речем. Е, сега, тука ќе оставиме таа тема, не знам ти ако имаш друго додај. Сакам додиме со една песна, ова песна е од Дамјан Стојановски, синот на Војо Стојановски, и песната се вика Мајко, чекај ме. Една убава македонска традиционална народна песна. Ќе ве поздравам сите и да ви кажам дека има уште Македонија, ги постојат македонските фолклорни народни пејачи, како Дамјан, Спасен и останатите, а не тие северните шо беа на протест. Слушајте, па ќе продолжиме понатаму.
вечно край тебе. Кој слушате гласот на Македонија од Мелбурн, Австралија, продолжуваме со програмата после таа убава песна од Дамјан Стојановски, еден од младите естрадни уметници во македонската народна песна. Така да ќе видиме што следува сега од нашите корумпирани власти. Еве сега владата е во процес за предлог законот за попис на собраниската седница. Собранието треба да ја одржи 25-та седница на чиј дневен ред е предлог законот за попис на населението, домекинствата и становите во Република Македонија со европското знаменце. Сега, значи, продолжуваат со мислам работата на собранието. Сега ќе видиме дали ќе помини предлог законот за попис на населението и домакинствата. Текстот вика вака. Директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски минатата недела кажа дека пописот ќе биде со комбиниран метод, односно за разлика од претходните години ќе има електронски прашалници на лаптопи и ќе има комуникација со бази од каде автоматски ќе се превземат податоците и ќе се надополнуваат од терен. Законот во прво читање помина на Комисијата за европски прашања со 10 гласа за и ниту еден против и воздржан. Членовите на Комисијата од опозицијата се согласија дека има потреба од донесување вакво законско решение, но искажа повеќе забелешки на предлогот и најавија амандмани за подобрување на текстот на законот. Забележа дека треба да се отстранат сите недостатоци на текстот со цел, како што нагласија, да се избегне политизација на оваа статистичка операција. Според нив, вака што е предложен законот останува можност за сомнеш за политичко влијање и побара организирање јавна расправа со цел да се чуе мислењето на експертите по ова прашање и да се донесе квалитетно законско решение. Пратениците од власта пак истакна дека не треба онапред да се дават квалификации за овој процес. Пописот на гласија ние повеќе од потребен со оглед на тоа што последниот е спроведен пред 20-тина години. Законот пред пратениците претходно го образложија заменик министерот за правда Агим Нухију. Тој појасни дека во рамки на оваа статистика операција ќе можат да се подпишат државјани на Република Македонија кои имаат живеалиште или престојалиште во земјава без разлика дали во моментов на пописот се наоѓаат во државата или во странство. За лицата државјани на Република Македонија кои се на привремена работа или престој во странство, податоците од член 10 од овој закон ги дава поднолетно лице на кого најмногу му се познати при што го дава својот матичен број за лицето за кое дава податоци во пописот. За лицата државјани на Република Македонија кои се на привремена работа или престој во странство ќе се возможи само попишувањето во период од 1 март до 21 април 2020 година на посебна апликација која е достапна на веб страницата на Државниот завод за статистика. Министерот за правда Бојан Маричич во октомври годинава кажа дека целта на предлогу закона за попис е тоа повеќе да не биде политичко прашање и да имаме модел што ќе се користи и сега за следните години. Нашиот концепт е Државниот завод за статистика како стручно тело да го спроведе пописот со најсовремените технички и технолошки можности што ќе им чини 8 милиони. Двојно помалку од предложениот во 2011 година и да има можност сите оние кои живеат во државата или се државјани, а не живеат во државата да бидат попишани, изјави Маричич. Причините за неуспешниот попис во 2011 година нагласи тој биле ставени во извештајот на Европската комисија и затоа е ставен со европско знаменце. Затоа што имаше посебен извештај на ЕУ каде се изнесуваат забелешките кои треба да ги преточиме во закон да ги имаме попис
во европски стандарди. Во земјава првиот попис е одржан во 1948 година. Спроведени се 8 пописи, а последниот во 2002 година. Во 2011 година почна да се реализира ваквата статистичка операција, но таа беше прекината. Е сега. Еве и гледаме Ѓорги овие пријателиве. Предлог закон за пописи помина во Собраниската комисија. Со европско знаменце. Да. 10 гласови за, никој против, никој воздржан. Што правиме сега? Дали ќе успее овој попис да речеме? Дали треба? Јас, да ти кажа, Стефче и почитувани слушатели, не верувам сега во никакви... точни резултати. Да. Никогаш. Зашто се гледа? Ето, и во Штипсија, што казае, манипулации, крадежби, подкупи, носени луѓе со басови, со разва, за да гласат. И што направија 14.000 гласае од 40 и току илјади. Тоа значи, од и почитувани слушатели, македонски народ не ја сака оваа влада, ама оваа влада може да прави све што сака. И така, него праша и македонски народ исто го мисли као говеда. Говеда и кај сака и манипулира и што сака прави. Јас си сигурен, оти македонски народ не гласа, но тие и име гласоите готови още пред време. Ја така се гледа. Ако има македонец да речи оти се согласува со Заев, не знам како да го нарече. Да продава Македонија, да продава све што е и се да лажи, да вели не и тоа што вели не да оправи и да има поддршка од народа. Уверваш ти тоа, Стефче? Ѓорги, тоа се уверувал, тоа не се уверувал. Така е. Тоа е што е. Тоа што е, брат. Што да кажам, нема ништо да промени. Но, ајде да видиме слушатка, порано се јави и сега линијата е слободна. Можете да се јавите. И зашто, која ќе читаме, почитуваме слушатели, не е убаво да прекинеме одма, да ве пуштиме во живо. Но сега, знаете, толку години сне, преку 20 години тоа, и знаете оти кога треба да телефонирате. Да. Добро, Ѓорги, еве, кажаве дека се спроведени 8 пописи, последниот во 2002 беше, мислам, да. Тој во 2011 не го рачинам бидејќи беше прекинат. Тој беше прекинат, тој попис беше нешто невидено. 60% беа проверени. Проверени и пејке од 3 милиони излегува. 3 милиони излегува. Добе, ако завршваја до таму ќе излегува 10 милиони народ во Република Македонија. Беше нешто грешка, мислам, дали во системот, дали во... беше наместено, наместено беше од шиптарите. Ама сега мене ми е, баш шубе ми е ова да не го местат намерно, како се Заев дојде да го мести ова попис, за да извае појќе шиптари за појќе право да му дај. Да, не, наместено е. Значи да докажат појќе има 25%. Да. Така, тоа сака да рече. Да, да. У ствари ние, ако го отвориме ранкомниот договор и овај, кажи го, Охридскио. Тој е ранкомниот. Охридскиот, овај другиот, кажи го. Не, мислев за другиот. Платформата, тиранската платформа. Да, платформата тиранска и овој Охридскиот ранкоме договор, тие двете што сакав да речам. Тие треба да се отворат и да се сменат. Оти тука пиши колку беше 20% од населението, мислам беше да. 25. Тука 20. Нема 20%. Да. Тие го злоупотребува тој. Тој треба да се скини тој договор. Стефче го имам речено многу пати и пак ќе го реча. Оти македонски народ, кој што рече Заев, заборава многу. Не заборава. Дојде од Сирија, тие што се главните муслимани, со тие чалмите на главите. Рекоа е вака, ние во Македонија имаме 300.000 муслимани. 300.000 муслимани, ако зјаш на 2 милиони, се 15%. Слушајте го си. Но, ајде да извајме турбашите, ајде да извајме ромите, ајде да извајме турците муслимани,
колко ќе остане албанци? Ич. Ич. 10% ќе остане. Ето, толку е. Но, ако дойде да леко ще му рече, мисля Солана, ке да му рече. Солана, не знам, шо ќе правите, ќе правите. И два да има проценти, вие ќе пишете 20, били. Така му рече Солана. Ми разбираш? Муслимани, албанци во Република Македонија нема појки од 13%. Јас каси гаранти за тоа. Но, во времето, ако оправе на Заев, може да излезе и 45, може да излезе повеќе од македонците. Вау, може да излезе и 50%? Да. Тоа ќе рече Заев, дека и сите македонците ќе селија. Се му дава, ето сега. Сето сега. Албанците не се десна рака ќе но ето сега Албанија албанците повернува Македонија. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Марика е овде. Добро вечер на вас. Добро вечер. На сите патриоти и патриотки. Веќе мене глава мислам дека полудам со овие бугарите. Скапати. Тие гледам изгледа веќе готови за мрдок, за лудница. Не можам тоа, не можам тоа да го поднесам бугарите и македонците еден јазик. Како може да? Две држави. Но вистина, Марика, ако видиш Бойко Борисов и нашиот премиер се ко близнаци, да и полишисти се во лицето. Можам да ги дори, како што рече Стефке, ако сака да го купат Зајкош, Искобаната Кокошка и Димитров, се подпишаме сите ние за две раса и тоа. Да ги нема од Македонија да биде, Македонија малку да може да издиша од тие макујаши, од тие предовници и оган да ги изгори. Ништо друго од тоа, како што рече ти Свевче. Еден да не остане. Еден. Па ќе речем, еден да не останат. И многу ми, много ми, мака многу ми е со овие бугарите сега. Ово проблем, дали ке се исчисти, јас не знам. Ке си чисти, кога Заев ќе си чисти. Кој ќе нема да остане Заев, тога ќе си чисти. Верувам, верувам. Како не може некој да го фати за уши и да го однесе тамо во Брадовци или... Не, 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 не. За уши многу нежно е, треба малце подсврсто. Заврат. Шо за ушите? Ќе ушето ќе го сечи, ново ќе му израсти. И ордена да му пуштаме да го обесе. Да се затвори во еден кафец, како на Филмојне, пушти му пече шарпланинци и ќе си знајадат. Така треба, така треба за него. Така треба за него, за сите тие. Верувам, верувам. Еден да не остане, пак ќе те речам. Толку ги мразам, ти немаш појма. Не мразам луѓе во живото. Шекеринска такла, шо ќе јаде од неа? Ништо. А ти мислиш, јас не ги мразам. Јас сум во твојата мисла. О, јас секој ден, секој ден ги карам, кој ќе сум сам си карам, се не карам на радио. Јас имам браќа и родни имам. Тие сите сега почнат да го мразат. Веруј ми, видо дека ги лаже секој ден и секој минута едно те рече и друг ден друго, па сега се мисла нашата држава Македонија. А, бре, бастер еден, бастер осен, како е, мајмон еден, лигушко еден. Уф, не знам, како не псои са, ја не знам. Како не сапи корона, бараш. Бога да ги изгори. Емо, Севче, да ти кажам зони знаменята. Добро. Јас би тоа последно со даме. Јас го зедов од кај Дукено тамо, кај Бурето. Добро. И тоа го однесов тамо. И звонев на вратата и слезе на господја, што ти кажеме на Коза. Коза беше. Бе. Ага. И јас му векам добар ден, така и така. Јас би оцеве жена бе тука. Да може да се вее набор, от имате полно македонци тука. Имате сите нас тема, имате и македонци повеќе. И таа ми рече, шо си ти по нас? Я викам, јас сум македонка, брат ви го донесо с знамето. А викам, па шо сте вие? Јас сум вика Гркина. О, ти рекам, доктор, нема знамето. И реков, слушай, јас го донесо знамето, да го ставите набор, да се вее. Ако не сакате да го веете знамето, ве молам, братете ми го. И козата ми вели, а ние сме тука, вика, пет партнери. И ова е, вика, правет, не е, вика, на държавно правете.
и не можеме да го вееме знамето тога. Јас рекам, а друге. Вика, таа што не е денес тога, на одноге вика, една недела кој ќе дојде, да ми го телефону, ќе ти телефонираме и ќе ти го вратиме. Ќе ми го вратите ако не се вее, така. И сега, дали знамењето дојдо или не? Не се дојде, ни уште чекаме заради коронава, а овие со пошта да каснат. Да. И мислам дека се близко, ама не се уште дојдени. Не, аз ќе ти кажам, не се секире. Зато ти телефонирам сега, не знам. А пуни, Марика, знамењата, ние не можеме да му расшириме тамо за тие да си праве бизнес. Знамењата ќе ги држиме за црквите наши и за тие шо исаке. Не сите на еден да му дајме. Кога ќе му се скини тоа, ние ќе пулиме, ќе му дајме друго. Јас да ти кажам, зедов и... Јас зборувам за старскиот дом тамо што е во Епинг, не зборувам јас за другите. Не, добро. Што се случи, значи, не го прифаќа, како рече ти? Не го прифаќа тоа што излезе, беше, мене ме прашува што сум по нација, јас се дека македонка, а викам по што сте вие. Ама таму веќе има знаме, да за make sense. И нами рече, јас сум коза. Коза, гркина? Е, коза. Ама тоа македонски клап ја тој? Старски дом. Не, тоа е старски дом. Старски дом, а македонски е? Има доста македонски. Знај, Ѓорги, знај, само се не му текнува, нема врска. И ми вели дека не имаме талјанци, грки, оките нации не можеме вика да поставиме знамење од тука, вика не е овој гавременски нешто. Ама како секај го има знамето, да за make sense? Ја му викам, па вие, викам, порано имаше знамето тука, прво имаше вентилатор од Македонија, викам, и то оригинално тоа исто го имаше тука. А го имаше порано, ама сега нема да го има. Вие ми дадете ново нас, таму, не ми дадете. Таму да ми го вратат. Не знам, тоа баш чудно ми мене, колку години тоа знамето стои таму, не, doesn't make sense, не можам да сватам. А ти, ако не ме веруваш мене, иди ти сам, изборвай со кога... Не, реков дека не ти верувам, викам doesn't make sense тоа што го вели тоа, бидејќи знамето уште стои таму, денеска го видов, години таму е. Ама не се вее. Се веј како не се веј? Каде се веј? Напред не го гледате. Може на некој да ја нежа на друг клап. Но, чеки. На 2 метра е таму обесено напред. Јас не сум видела, Степче, јас... Има два стубови, високи се може 6 метра. Бели се, едното е со австралијско да знам, едното со вентилаторот. Ааа, слушај. Јас знаш кај отидов, кај што... На друго место оти. И стритот, како ќе ви кажете улицата, не знам. Хај стрит. Првата nursing home. Не знам дали има уште натака. Estia Health. Кој ќе одиш на Епин од левата страна. Од која страна ходиш на Епин? Кога одиш на Епин, кога одиш на Дони Брук по Хај стрит. На левата страна. На десната страна и на nursing home. Estia Health, тоа е едно во Епинг, нема друго. Е, тоа е. Таму го има знамето, вентилатор е сега. О, вентилатор е. Значи, таа го стави за инат и тоа јас што ми го однесе знамето, не сега да го ставам. Ама таму е тоа години, затоа ти викам јас. Многу години се вие. Ама, Боли, ти му даде знамето, ја го има знамето тоа? Е, па знамето оригинално, што ми го даде Стефчин. Ама, даде ти на ниме. Таму го оставите, така? Е. И па ќе го клати, требаше да викнеш некој наш таму, но не знам како да направиме. Она вака рече, оти ние сме вика пет партнери. И јас сум вика денес, а другите се зафатени таму со жените, со тие. А едната вика што го зеде знамето, вели, го зеде она знамето и рече, јас ќе видам што ќе направам, та жената, дали е македонка, дали што, не беше таму, и сега ми го зеде телефонот, кога ќе дошла таа, ќе ми телефонирале, дали ќе го стават знамето, или ќе ми го врата. Е, па добро, тоа ќе видиме на резултата што ќе кажат. Ќе видиме. Ти прашање, мислам, без да се онакват,
сакаме да го донираме вака за македонците што се во вашиот сигурно да спевче, па сигурно ја му реков. Да. Зашто му реков дека е подар. А иначе, иначе за воепинг кој ќе стигнат, ќе му даваме полека полека на црквата. Не, наеднаш, е. Кој ќе дојди, кој ќе се скини, тап, јас имам и австралијски знамена купив. Потроши некоја пара таму, да речем, за тие знамена, и јас сакам да се веј во епинг, како што се веј сега. И сум многу благодарен ти што, ти што поможеве и нек не јас бев таму. А ти да видиш, ти да видиш во Милпа, како се веј во Света Петка. Не сум го вишел. И црковното, и австралијанското, и јас што го однесов. Јас купив пет австралијански знамена. Аха. И јас сега чекам за да одам во Тајла Стрит на Свети Никола. Ти ми рекао дека ќе земат. А, и во уште една црква, во Хокус Крос. Знаеш шо, кој ќе појдеш таму да му кажеш, кога ќе се искини знамето да ни кажи нас, и ние како македонска заедница тука ќе му даниме друго знаме. Исто, исто му кажав како што ми кажеш, у сите цркви му кажав. И тука Свети Климент, отец Климент, и на попот Тони, на сите му кажав, вика кој ги платят? Кој ги купува и кој ги платят? Јас ќе ви кажам, ги подарува тој и тој и тој. Стефче. Е, и му кажам, не кажам дека јас ги подарувам, јас купив неколку австралијански, ама не е важно тоа. Да. И ти купуваш, ти помагаш и јас ќе помагам. И тоа, тоа е тоа, да се осте со бугарите и со нашите патриоти на Македонија, како патриоти, предавници и оган да ги изгоре, ништо не сакам, сакам Македонија да ја видам многу на обединјата на зрвишна кавата во време. Не знам. И Стефче, тоа е за знамењата, а сега што ќе биде со бугариштата, со грчиштата биде, ама ова што ми, да, ми каже дека е гркина овде тука во Пензе Света група, дали ќе го взема тоа оригиналното, ја не сум го видел. А, види, јас имаме многу ние муштери што зема буреци таму стално во тој старски дом, ќе мора јас да појдам лично, ида тука и зема дуќено, но јас ќе моднесам и баш да ги стретна на јави да му речам вака и вака. И дали ќе успееме, не знам, но јас ќе пробам. Ќе видиме што ќе направиме. Знаеш како, кога ќе одиш таму пред вратата, треба да звониш и да. Тие ќе дојдат. Да, да, да. А не ти, ова така на те. Да, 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 да. Така, и така. И да поздравам сите, сите македонци, патриоти, патриоти. И ова, нека не срнути таа верча, која ти, сите бегаме од Македонија, некој од Егетска, некој од таму. Некој бегат во Италија, ама тоа е начинот да не си откажеш на македонското добавлянство, па да земеш бугарско. Не ги оправдувам тоа, не ги оправдувам никако. Но прави бугарите да имат повеќе луѓе, него ли ние, повеќе да... Не може никој да гибне Македонија. Верувај ме, бугарите од кога се родија, окото му е да поробе Македонија, но никога. И секогаш губе, окажве тие. Секогаш Македонија... Два пати влегао во Македонија да окупират. Да. Не може, и од те па толку наши луѓе, младите деца од НАТО, што само оган да губери. Не се само тие, не се само тие. Во еден гроб има таму угар од 90. Не. Заклани со ножој, со бајони и велетија, со бајоните, бугарите. Да, да, знам, знам. Говор за омраза. Ние 20 години вестник правехме и толку имаме пишувано против бугарите, против грците, против куте. Не знам целата историја. Двете во Спанија која беа тие мене окупирал и не... И Степан многу македонци, и жени, и деца, и сте. Да ме зборуваме. Вистината е, сите е знаат, но овие се прават многу важни бугарите. Кои се? Се прават дека... Се прават бугарите оти најдојете линија. Не, овци најдоји се и стрижат. Да, така прават. Да. Еба, го гледа, бе, Стефче, го видува ова изветрениот, умноболниот на Георги пријателот, го видува тој изветрен, ние даде Македонија на грците,
Да, да е јазик, јазик, овде два јазика таму да има во Македонија. Ој, тоа оди со Бугарија кој изношам да, ојде со Албанците кој изношам да, и се вика ова изветријан, бај да си бараме нешто да направиме, да направиме Македонија, дека ништо не да е, дека се будави, и тие што знаат, и што не знаат, не прават, сите будави. Да. Значи, исти, како ништо ние да не знаеме, Бугари што скапаме. Е, ама, вие протестите, шо му направија? Направија си ја да вика против Бугарите. Не знам за шо вика, ама Мишковски направи добро, но македонскиот народ треба да го поддржи Мишковски. Да го подкрепа, треба. Да. Мишковски е душа како оној што избегава. Кажи го де, Никола Грушки. Грушки. Таква иста душа има. Да. Ви сакам и умерло е моје од како знам до тебе. Ја сакам да поздравам мене мои добри пријатели, Луба и Теце од црквата Света Петка и сите зенички таму со одат во Света Петка, па исто така мојата пријателка Мала, Мери, Менка и сите македонци со песната Македонија не е даваме. Се на убаво, се на убаво, чувајте се и само напред. Добро, ти благодариме за јавувањето, па ќе се чуеме пак. Добро. Ајде, до слушање. Ајде, песната најга за Марија. Сарема ние
нас, Боже, грешни се. Дай ни сила, дай им прости ме. Дай ни сила да се сплотиме. Бар за едно да се сложиме. Македонците, народе македонски, барем еднаш обетири се. Много животи не задолжиле. Слушате гласот на Македонија од Мелбурн, Австралија. После убавата песна Македонија не даваме од Јордан Митев. Продолжуваме уште 5 минути тука вечерашна програма. А мора да спомниме тука дека лидерот на ВМРО-ДПМН оствари средба со евроамбасадорот Гир денеска, председател на ВМРО-ДПМН професор доктор Христијан Мицкоски, заедно со подпредседателот Александар Николовски, оствари средба со представникот на Европската унија во Македонија, амбасадорот Дејвид Гир. На состанокот стана збор за моменталната политичка состојба во Македонија, како и за ветото на Бугарија, со што се создаде пречка на нашиот пат кон Европската унија. Мицкоски посочи дека не е европски Македонија да се условува за нејзиниот јазик, идентитет и историја, кој се дел од личната карта на еден народ. Македонија има право на своите идентитетски обележија, истакна Мицкоски. Дополнително имаше заемна согласност дека реформите во земјата мора да се спроведат и дека придвижувањето кон Европската унија е од корист на државата. Мицкоски алармираше и на поголемиот хаос во државата, создаден од страна на Заев, на кој му е поважен партискиот рейтинг и бизнисот на фирмите близки нему од што државата. Лошото справување со здравствената криза се докажува со огромниот број починати и заразени, како и тоа дека здравствениот систем е пред колапс. Добре дојдена е поддршката од европските партнери на тој план, посочи Мицкоски. Мицкоски се заблагодари на господинот Гир за поддршката која добива Македонија од Унијата, како и силните заложби за демократијата, воедно посочувајќи дека треба да се обрне внимание на борбата со криминалот и корупцијата, кој за жал се катастрофално ниво поради на волјата од страна на власта. Именно ке власта имаме само декларативна желба за справување со корупција, но во принцип истата се става во заштита на криминалот. Мицкоски Ѓорги се сретна со Гир, тој евроамбасадор. Дали убаво му кажа Мицкоски, шо велиш ти? Мицкоски, Степче Мицкоски секогаш убаво кажа. Но, кој ше рекуме, ние имаме проблеми со Европа. Имаме проблеми со сите, не сакат. Не сакат. И тие знае. Знае. Јаска не си задоволен зашто тие, која работе со Заев. Заев знае што е криминалец, знае со дрога се расправа, знае Рамија што е, све што прави, и тие се работуваат со таков човек. Јас не верувам ниту еден од овие политичарите. Што се? Но работата е зашто не сака нас. Тоа, јас секогаш ќе кажам.
Никой не ги има прашано, господине, зашто не ја сакате Македонија? Да му кажи. Грција не сака. Зашто не сака, прашате ја? Има тие територија македонска. Од јана и дое? Грција е. Од интернет? Е. Е. Од кај на дое таа Македонија? Ни не? Не. Не, е. Па, нема ни ту еден да ја праша. Да. Да. Ето, тоа то е проблем. Кога ќе застане, ајде туја да видиме кој сте ние, кој сте вие. Зашто да не нема? Оти се плашите од името Македонија. Нема, ако се прекрстиме и да се кажеме друго име, ќе се спасите? Името ќе ве, името ќе ве убие ли ние? Кажете шо ви е причината? За лапни, дајќи му речеме грците, бугарите, име наши места. Не саке, саке тие да не поништат, за да, никога, да, за да остане тие крадените места што ги зеве, да остане кај ни. Но вие шо проблем имате со нас? Останатите. Зашо не гледате правината? Која велите, сакаме правината. Да. Сакаме човечки права. Ето, а, нема човечки права. Ето, песнопоица не рече. Шо ви направиме, шо ви сгрешиме? Само вие сте луѓе, ние не сме луѓе. Тука е проблемо. Никој не сака само да говориме. Учени луѓе, заедничка историја имаме. Каква заедничка историја, бе? Каква заедничка историја со монголците и македонците? Му да доме јазик, му да доме писмо, култура, све. И сеја тие ќе ни каже кој сте ние. Тоа е од мене за сеја. Мисла дојде времето и да се, поздравиме со нашите слушатели. От и нас ни се приспа со тебе. Ма, жешко времето. Секој ден е, не е много лесно, знаеш ти, Стефче. Ама ти си млад. Нашите тие чеке знае, ама нека дојде туја да седне кон ние што се име секој ден. Да видиме, да видиме колку ќе претрпи. Ништо, Ѓорги, сега ти треба да донесеш една скара. Уште 15 дена ти е роден ден, тебе. Повод со 15 дена. Јаска, не треба скара. Тој е црн ден, што се родик јас. Оти црн ден. Ами на Божик, на 25 декември. Убав. Како убав? Господ со тебе. Ристос се роди, тога го обесија на тој ден. Ама тебе не те обесија до сега, не тебе се до сега. Добро, тука ќе завршиме вечерашната програма од вечерашно ТВ. Благодариме што бевте со нас. Имајте си пријатен вечер, подобро утрешен ден. А се слушаме во следната прилика. Не заборавајте, ако возите алкохолот, да го ставите на страна.